Во текот на 2017 година љубителите на класичната музика, а верувам тој круг ќе се зголемува со влегувањето во новата концертна сала, ќе имаат можност да видат врвни уметници од целиот свет. На 9 март символично по повод 8 март ќе имаме можност да ја видиме светски познатата саксофонистка Еми Диксон. Потоа следат концертите на Иштван Вардај, Нинг Фенг, тоа е еден виолинист кој што е навистина брилијантен со една фасцинантна техника за свирење на виолина. Следат настапите на Ули Мустонен, потоа диригентот Даниел Райскин, Дмитри Лис, виолинистот Никита Борисоглебски. На некој начин се посветуваме на љубовта, за мене е еден од најбитните сегменти во животот. Без љубов нема живот, нема музика, нема уметност, така што мислам дека тоа на сите треба да ни е мотив. Јас сум сигурен дека аранжманите на Джиан ќе бидат одлични, ќе стигнат на време и дека љубовта ќе заживе во салата на 14, а тоа ќе ја посети публиката.